Благодарам. Почитувана македонска јавност, кризната состојба на територијата на Република Македонија заради заштита на јавното здравје во услови на постоење на пандемија од COVID-19, прогласена од Светската здравствена организација, е започната од 20 ноември 2020 година. Ова ќе биде нејзино четврто продолжување, што со оглед на фактичката моментална состојба е апсолутно потребно и неопходно. Јас само би сакала да нагласам дека од првичното прогласување на оваа кризна состојба, па се до ден денешен, ние немаме од владата некаков извештај за сработеното, поточно за тоа дали имаме некаков позитивен исход од вклучувањето на сите ресурси во менаџирањето со оваа криза. Па логично би било и прашањето врз основа на кои и какви проценки ние би го прифатиле денешниот предлог за продолжување на оваа кризна состојба. Знаеме сите дека прогласувањето кризна состојба овозможува подобро менаџирање на сите ресурси. Кризната состојба му дава управувачки дел на Центарот за управување со кризи и на директорот кој раководи со Централниот кризен штаб. Исто така, кризната состојба овозможува формирање на општински и локални кризни штабови во сите 80 единици на локалната самоуправа. Понатаму, со самото прогласување на кризна состојба, владата има законска можност да управува со ресурсите на јавните предпријатија, установи и служби, како и на трговските друштва кои се од посебно значење за работа во кризна состојба, се разбира во согласност со закон. Но главната дилема е и останува дали кризната состојба досега беше искористена за вистинска борба против ковид пандемијата. Исто така вреди да се подсетиме на онаа ланската прогласена вонредна состојба која што беше непрецизно регулирана и која што на актуелната тогашна власт и даде можност за масовни злоупотреби во пресред на ланските парламентарни избори, како што беше легализираниот подкуп во форма на картички за еднократна употреба или ваучери, во форма на субвенции и во форма на дотации. Почитувани, заклучно со вчерашниот датум во Република Македонија имаме 7688 починати лица од COVID-19. Кога сме кај оваа бројка, не смееме да ги заборавиме и починатите 14 лица кои живи изгореа пред 3 месеци во модуларната болница во Тетово и за кои се уште немаме официјален список со нивните имиња и презимиња, што на вистина остава простор за сомневање и шпекулации дали на вистина изгореа само 14 луѓе. Понатаму, на оваа бројка од 7688 починати, многу и тежат и оние преку 12.000 починати за време на пандемијата, но не од ковид, туку од останати болести, а заради недобро организираниот здравствен систем од страна на Филипче и Караџовски. Имено, за време на пандемијата и за време на кризните состојби, ние не видовме дека здравствениот систем ни функционира безпрекорно. Напротив, ниту болните од ковид, но ниту болните од останати хронични или други акутни болести не ја добија потребната нега. И ова не се случуваше заради лошиот здравствен персонал. Ова се случуваше заради хаосот кој го направија првите повикани и одговорни за оваа криза. Ни останаа пациенти без задолжителни здравствени прегледи, без продолжување на нивната задолжителна хронична терапија, без неодложни хируршки интервенции. Ни останаа пациентите по ходници и по телефони, молејќи и ургирајќи за нивните основни и со устав загарантирани права. Во меѓувреме, Филипче Заев и Анѓушев си тераа криминални сделки околу тендерите за модуларните болници, а Шахпаска им прогледа низ прсти на документите. Во меѓувреме, Филипче и Заев си преговараа добивки од набавката на вакцини. Во меѓувреме, здравствениот персонал е оставен сам на себе и на Хипократовата заклетва. И во меѓувреме, никој и никако да понесе некаква одговорност. За Тетовскиот пожар се уште се чекаат извештаите на германските експерти и на нашите од Градежниот факултет.
Се уште од страна на јавното обвинителство не е покренат никаков факт, иако истото тоа јавно обвинителство уште на 10 дена после пожарот ги повикувало на сведочење роднините од изгорените, но до ден денешен не е повикан никој кој би можел многу подобро и многу повеќе да просведочи за овој трагичен настан. Никој од одговорните од Тетовската клиничка болница, ниту пак Филипче или Хасани. Нивните оставки останаа негде во фиоката на Заев, можеби веќе и покриени и со неговата лична оставка. Неотповикливи, најавени, повлечени, неприфатени. Сите овие оставки нималку не можат да им ја ублажат болката на оние кои имаат свој починат во оваа страшна пандемија и во оваа страшна организација и стратегија за справување со истата. И да се повикувате на тоа дека во целиот свет постои пандемијата нималку не ви доликува, бидејќи со вашето лошо менаџирање со оваа здравствена криза, Македонија е меѓу лидерите по бројот на починати. Не ви доликува затоа што не било кој, туку Блумберг објави за набавка на сомнителни вакцини од Кина. И не било кој, туку повторно Блумберг објави дека Македонија е меѓу 10 земји во светот кои немаат поднесено сметка каде ги потрошила добиените пари во кризата. Ова се објави на светски реномирани куќи, не се објави само на ВМРО ДПМН. Останува само со жалење да констатирам дека сите предупредувања кои ВМРО ДПМН со време ви ги кажуваше, сите се остварија. За жал, вие останавте глуви на нив, како што и сега се подсмевате во пресред на новата варијанта на вирусот и речиси ништо и да не превземате. Оставате нештото повторно да се случи, па отпосле да се реагира, секако со задоцнување и секако со лоши и недоволни мерки. На самиот старт на пандемијата дозволивте здравствено лице да биде една од првите кои несовесно се однесуваше и стави во ризик персонал на цела една клиника. Освен нејзино разрешување од директорка на истата таа клиника, ништо друго не презедовте по однос на тој случај, како што се уште Старделова Гривчова е истовремено и директорка на една клиника и председателка на лекарска комисија. За ова имавте и реакција од страна на ДКСК, но за жал за вас не важат институциите и законите, за вас важи правилото дека власта е моќ и дека власта е највисокиот закон за владење. И заради ова сме стигнати докај што сме стигнати. Заради ова граѓаните не ви веруваат и ве казнија на последните локални избори. Да, тоа беа локални, не беа парламентарни избори, но целата влада беше вклучена во истите. Повторно се вршеа притисоци врз вработените и се даваа лажни ветувања на невработените. Но не ви помина, затоа што едноставно не врват повеќе истите лаги кажани од истите луѓе. И сега, кога велите дека ќе владеете уште цели 2,5 години, прашувам дали имате план, дали имате стратегија, но за жал немате. Имате само повторно пазарџиско-доверителски преговори и наддавања. Секоја следна седница ќе стрепите некој од коалиционите партнери да не ви се налутат и да ви откажат соработка. Секоја следна седница ќе се испазарите со некој закон кој ќе биде во интерес на мала група на луѓе, а нели законите треба да се однесуваат за сите и што е најважно, да се почитуваат од сите. И се дури вака се однесувате, а се однесувате и ќе се однесувате, се дотогаш Македонија ќе биде во криза. И не се работи за тоа дали ВМРО, ДПМН и коалицијата ќе гласаат за продолжување на оваа кризна состојба. Се работи за тоа дали конечно нешто ќе превземете. Дали конечно ќе престанете да ги злоупотребувате власта, кризните состојби и немоќта кај граѓаните. Дали конечно ќе се освестите дека имате огромна одговорност како за досега, така и за одсега. Во спротивно, кризните состојби ќе продолжуваат, Македонија ќе тоне во сиромаштија и очај, ќе остане да биде најнесречната земја во Европа, ќе остане да брои жртви што од ковид, што од несовесното работење на институциите. Конечно, денес имаме 3 точки за продолжување на кризни состојби. Не знам дали постои земја во светот со толку многу кризни состојби во исто време. Затоа за крај, јавно прашувам дали не ќе е најдобро да се согласиме сите ние дека се дури вака се однесувате и останувате да ја водите државата на чело или под сидрото на Зоран Заев, може би најдобро ќе е да прогласиме една генерализирана кризна состојба со рок на трајање додека не заврши конечно заевизмот во оваа држава. Ви благодарам за вниманието.
Благодарам.